Бидејќи Златко Славински навистина беше човек на светлината. Човек со насмевка, човек што знаеше да те сослуша, да те прегрне, да те прифати и да ти помогне. Јас инсистирам да гледам на оваа посветла страна. Затоа што таа не ми ја исчезнува болката, но на некој начин ми ја ублажува. За мене значеше многу во театарскиот живот, бидејќи беше човекот кој неколку пати ми довери големи задачи. Еден од малкуте духовни двигатели во нашето театарско постоење. Еден од ретките што се бавеа со театарот и додека спијат и додека се будни. Еден од оние што не може а да не се бават со еволуцијата на театарот и сиот негов потенцијал. Еден од ретките добронамерници во нашиот суров театарски бекстејџ. Еден од оние со кои муабетот секогаш беше контемплативен, секогаш врзан за театарот.